точно ме поврзува и тој предизвик од Сведен, што ми даде едно дополнителна сила да кажам дека една неправда што е извршена и врз мене во тоа време и изврсите луѓе што учествуваа во Сведен, кажав дека во тоа време се боревме да се надмини тој проблем со Сведен, директни контакти со владата, но не успеавме за жал тоа да го надминеме. И тоа како луѓе, како граѓани, ние како македонци правиме доволно отстапки. Што изгубивте од Сведмилк? Па изгубив околу 3 милиони и 200 денари, тоа е по наше речено околу 50 000 евра. Парите не ги добивте никогаш? Никогаш парите не ги добив. Јас... Се боревте за тие пари? Значи се борев за општото добро на сите граѓани на... Не зборувам за оминатиот период, нели, преку тие протести. Преку протестите, значи јас точно застанав на чело, мислев дека ќе имам добри контакти со самата централна власт и дека ќе ги надминам и затоа застанав на чело на тие протести да го надминеме тој проблем, значи не само лично за мене, за сите граѓани во Македонија и никогаш не си дозволив јас да ги наплатам, да се обештетам на тие средства, а другите луѓе, пријатели околу мене да останат без пари. Јас во минатото Потоа се повлековте? Значи јас во минатото доволно се докажував дека не ги зедов парите и ред други работи, кога видов дека не можам, дојдов до клетва како што кажав она до моите три деца дека никогаш не ги зедов и нема да ги земам тие пари на нечесен начин, него на добар начин, на културен начин, али во името на сите оние што изгубија пари во Сведен. Па со Велија Рамковски никогаш не сум се видел, никогаш човекот не го познавам, за жал што ме спомнуваат со таква личност, јас таму не припаѓам, значи и она што беше изговорено на од говорот на премиерот, значи јас чувствително беше малку, но добро е што ние сме мала средина, општина Могила, сите добро ме познават. Кога во времето на Сведен ме нарекуваа дека ги зедов, дека сум близок со премиерот и со владата, дојде спротивставено, после 4 години се кажи дека јас сум ортак со Велија Рамковски, дека јас... Вие не сте били ортак со Рамковски? Ниту го познавам лично, значи Рамковски, ниту сакам да контактирам со такви личности.